Добар ден, јас сум Анка Чоневска, оделенски наставник во Основното училиште Свети Кирил и Методи, Општина Центар, Скопје. На денешниот час по музичко образование за второ оделение ќе изведуваме бројалка со детски музички инструменти. Ќе научиме, ќе се запознаеме со некои ритмички детски музички инструменти, ќе научиме да ги изговараме бројалките со точен ритам и дикција. Исто така ќе научиме да ги користиме детските музички инструменти при изведување на бројалки. Да се потсетиме на веќе изучените детски музички инструменти. Со некои од овие детски музички инструменти можеме да го поддржуваме ритамот и да ја свириме мелодијата на секоја песна, а тоа се тропалки или маракас, стапчиња, триангал, барабан, дајре, кастањети и чинели. А додека пак со ксилофон, металофон и блок флејта може да се придружува мелодијата. Драги ученици, денеска ќе се запознаеме со бројалките и ќе научиме зошто служат бројалките. Бројалките служат за да се воспостави ред, организација во социјалните детски игри, за да не дојде до караница или неправда. Дали вие знаете некоја бројалка и кога најчесто ја применувате? Препознавате ли вие од сликите некоја игра во која сте користеле бројалка? На пример, на првата сликичка гледаме како дечиња играат ластик. На втората сликичка гледаме како децата играат брканица. А додека пак на третата сликичка гледаме како децата играат криенка. Во сите овие игри употребуваме бројалка за да не дојде до некоја караница. Денеска ќе ја изведуваме бројалката со детски музички инструменти, тропалки и стапчиња. Оваа бројалка ја знам уште од моето рано детство. Сега ќе се обидам со плескање на рачињата да ви ја испеам во бавно темпо. Едно цвеќе шарено в ливада никнало, дали ќе го скинеш ти, размисли и кажи ми. Истата оваа бројалка ќе се обидам со плескање на рачињата да ви ја претставам во брзо темпо. Едно цвеќе шарено в ливада никнало, дали ќе го скинеш ти, размисли и кажи ми. Како што ви кажав на почетокот, оваа бројалка ќе се обидам да ви ја испеам со помош на детските музички инструменти, тропалки. Исто така и оваа бројалка ќе ви ја изведам прво во бавно темпо. Едно цвеќе шарено в ливада никнало, дали ќе го скинеш ти, размисли и кажи ми. И сега во брзо темпо. Едно цвеќе шарено в ливада никнало, дали ќе го скинеш ти, размисли и кажи ми. Откако ја изведивме оваа бројалка со детски музички инструменти тропалки, ќе се обидам истата оваа бројалка да ви ја изведам со детските музички инструменти стапчиња. Едно цвеќе Ке шарено в ливада никнало, дали ке го скинеш ти, размисли и кажи ми. Се надевам дека ви се допадна бројалката која ви ја изведив на овој час по музичко образование и сакам да ве замолам да си изготвите своја тропалка со следниве материјали за дома. Да ставите малку ориз или гравче во една стаклена тегличка со капаче. Со помош на вашата изготвена тропалка да се обидете да ја изведите бројалката што денес ја учевме. Се надевам дека ви се допадна овој час по музичко образование. Ви благодарам на вниманието.